15 години постоиме. 15 години се грижиме за старите лица. 15 години се трудиме да им олесниме и разобавиме староста. Панада останува първа и най-добра приватна социална установа за грижа на стари и изнемощени лица. В близина на градот во населбата Орешани, вече ка дом со долгогодишна традиција и тим со најголемо искуство во оваа дејност, што представува непобитен факт за негата која ја нудиме и која заслужуваат старите болни и изнемощени лица. Продолжуваме и понатаму со исто темпо. Панада го продолжува вашиот живот.